Първи язик е македонски. Македонски много ми значи, дека како и мала се преселихме во Словенија и некако ми се изгуби то. И сега дека сум постара, некако е дел од мојата идентитета и чим повеќе ми значи ти без македонскиот можда би била некако изгубена дека сум во Словенија и се учам словенски, шпански, ова, она. А македонскиот уште ми останат.